Леле, цела кофа со Малтизерс бомбони. Чекај малку сепак. Погледни го тоа. Мајк има цела кофа, а Енид има огромна кофа. О, Боже, неверојатно. Да почнеме со среда. Зошто јас ја имам најмалата? Знам. Јас имам специјална цевка. Можам да ги извлечам сите бомбони без воопшто да си ги извалкам рацете. Лесно и вкусно. Одлично. Мајк, ти си на ред. Добро, јас сум на ред. И јас имам нешто. Погледни го тоа. Кул работа со тобогани. Ќе можам брзо да ги изедам сите Малтизерс. Ќе биде неверојатно интересно. Да ви покажам. Зглобив огромен тобоган. Сега ги ставаме Малтизерс бомбоните тука. И погледни како одат. Толку е забавно! Леле! Да пробаме! Њам! Ајде пак! О, ова е гениално! Прекрасно! What was that? Њам, њам, њам! Колку кул! О, изгледа тоа е тоа! Малку тажно секако, но ред е на Енид. Ајде! Да, ќе пробам. Толку се огромни. Колку е вкусно ова! Што? Сакаш да споделам? Со тебе? What? Ха, нема шанси. Мое. Дефинитивно не сум расположена за делење. All right. Добро, тогаш. Сама ќе ги земам сите Малтизерс. Треба да ја исечеме вистинската дупка во масата. Тогаш ќе успеам. Користејќи го нашиот фрлач на оган, го гориме ова и еве не. Што? Каде ми се бомбоните? Среда! Ти ли изеде се? Како можеше? Требаше да споделиш. Можеш да го довршиш ова. Леле, какво мало пакување житарки! О, Среда има стандардно, а Енид има огромно! Погледни го тоа, џиновско пакување житарки! Неверојатно! Мајк, ќе почнеме со тебе. Ми текна гениална идеја! Можам да јадам житарки на мала маса од мала чинија. Да ги истуриме во нашата чинија. Толку е гениално, нели? Прво ги ставаме житарките, па истураме малку млеко врз нив. Ова ќе биде навистина вкусно. Треба да го пробаме што е можно побрзо. Влегуваме со лажица. Њам! Но мал оброк брзо завршува. О, престанете да се смеете. Ќе се исчистам и ред е на Среда. Секако. Веќе си подготвив чинија и лажица. Истурам житарки во чинијата, додавам малку млеко. Совршено. Рака. Не сакам да си ги извалкам рацете. О, колку вкусно. Добри се, иако се шарени. О, Боже мој! Сакам уште малку! Фала, Рака. Чао. Енид, ти си на ред. Let's go! Одлично! Како да го изедам ова огромно пакување? Да, ми текна гениална идеја. Веднаш се враќам. О, чекајте ме! Was that? Па, бањата дефинитивно ќе ми заврши работа. Немам огромна чинија, но имам огромна када. Го истурам млекото право внатре. Дефинитивно имам доволно за да ја наполнам целата када. До последната капка. А сега можеме да ги ставиме нашите житарки таму. Колку се убави и шарени! Прекрасно! Има толку многу од нив! А сега останува само јас да пливам таму. Да влеземе! О, да! Можеме да се бањаме и да се освежиме. О, моето пајче! Окей. Да не се удави, па да го ставиме. Интересно. Ова е толку добро! Пајче, сакаш малку? Пробај! О, каква мала крофна. Помала е од ноктот на среда. Енид има обична. А Мајк има огромна крофна. О, Боже! Среда пак го има најмалиот дел. Престанете да се смеете. Јас ќе почнам прва. Мојата крофна е повкусна од сите ваши заедно. Само ја гмечиме. Успеа, стана рамна. И сега е со поголема големина. Вкусно, навистина ми се допаѓа. Па добро, изгледа тоа е тоа. Сега е ред на Енид. Ура! Мојата крофна ме чека! Толку е слатка! Погледнете ги моите усни! Толку се убави! А, Мајк, што правиш? Не те бакнувам тебе! Извини. Трошките се толку добри! А сега е време за крофната! О, колку одлично! Сакам да изедам се! Њам, њам, њам! Ба, сега е мој ред. Мојата крофна е толку огромна. Треба да ја измериме. Сфатив. Ми дојде идеја. О, извини, Среда. Не сакам да се извалкам. All right, all right. Да одсечеме едно мало парче. Awesome. Леле, колку вкусно! Сакам уште! Мајк, треба да побрзаш, на девојките им здодеа да чекаат. О, тие веќе си заминале. Па, нека биде така. Не ми треба никој освен мојата крофна. Таа ќе ми ги замени пријателите и сите оброци. А, не знаев дека ќе ми дојде крајот. Уф, мојата омилена крофна. О, Мајк го заврши својот оброк по 100 слоеви. Се сеќаваш ли на нас? Помина 101 година, Мајк. О, ти благодарам што беше со мене. Ред е на ново задоволство. Што се овие копчиња? Ова изгледа интересно. Дали да притиснеме на него? Што се случува? О, погледни го тоа! Тоа е мало чоколатце! О, минијатурната храна е толку слатка! Да ја пробаме? Вкусно! Обожавам чоколадо! Но нема ништо повеќе. Што ако го притиснам копчето пак? Енид, сега е мој ред. Го притискам копчето. Леле! Чоколадо е, но дефинитивно е поголемо. Го вадам пакувањето и морам да го исечам чоколадото на мали парчиња. Го користам мојот нож за тоа. Така е подобро. Знаеш што? Ми текна една идеја. Можам да си направам свој мал ковчег. Ќе биде од чоколадо. Погледни колку е сладок. А сега сакам да го пробам. Да видиме. О, Леле, ова е вкусно. Би сакала да имам ваков ковчег за себе. Мајк, ти си на ред. Како што ќе кажеш, Среда. Па, ништо не гледам. Дали нешто лета кон нас? О, не! Огромна чоколада! Доаѓа од Вселената! Девојки, чувајте се! Метеоритот лета од небото токму сега! О, толку е опасно! Спасувајте се! Девојки, што да правиме? Знаете што? Треба да ги извадиме феновите за коса и да ги насочиме кон чоколадото за да се стопи. Вашите фенови за коса се ништо во споредба со мојот фрлач на оган. Така е подобро. Скријте се под чадорот. Ова е толку кул! Чоколаден дожд! Леле!